Љубителите на традиционалното пеливанство, народните обичаи и традицијата на 19 јули ќе имаат можност да присуствуваат на уште едно издание на манифестацијата Свадба на газда Мунин, која ќе се одржи на аеродромот Плочковица со почеток од 11 часот. Организаторите најавуваат целодневна програма исполнета со атрактивни пеливански борби, дружење, музика, храна и пијалоци, а се очекува настанот и годинава да привлече голем број натпреварувачи и посетители од Македонија и регионот. Посебен мотив за учесниците ќе биде наградниот фонд. Победникот ќе добие бик како главна награда, а покрај тоа ќе бидат доделени повеќе парични награди за најуспешните пеливани. Покрај натпреварувачкиот карактер, манифестацијата има за цел да ги негува традицијата и културното наследство на пеливанството, промовирајќи ги вредностите како што се спортот и вештината, дружењето и пријателството, традицијата и наследството, како и заедничкото уживање во музика, забава и храна. За дополнителни информации и пријавување заинтересираните може да се обратат кај организаторот Бобан Данов. Со богата програма, вредни награди и продолжување на долгогодишната традиција Свадба на газда Мунин и оваа година ветува вистински празник на пеливанството на Плочковица.